Околу 300 метри квадратни тротоари во градот ќе бидат поплочени со бехатон и ќе бидат инфраструктурно уредени во наредниот период. Деновиве привршува поплочувањето покрај храмот Свети Лука, а во тек се земените работи на улицата Крушевска во Виница. Продолжуваме со силната градежна офанзива во општина Виница. Моментално почнуваме со реконструкција на тротоарите во општина Виница. Еве, се наоѓаме на улица Крушевска Република, каде што веќе почнуваме со изградбата и поплочување со бекатон плочки. Исто така поплочуваме и улицата Даме Груев. Ова е прва фаза која што почнуваме, ќе има и втора фаза каде што ќе поплочуваме и улици во населените места во општина Виница. Паралелно со поплочувањето продолжува и втората фаза од реконструкцијата на водоводната линија. Водоводната линија е во тек, првата фаза веќе е при крај, каде што се поставени главните водоводни линии. Почнуваме сега со втората фаза, а тоа приклучување на секундарната мрежа или домаќинствата. Инаку со овој проект се опфатени 3960 метри од водоводната мрежа во градот, или практично ќе бидат комплетирани 19.070 метри од целокупната линија во градот. Така да, според надлежните, за замена ќе останат уште околу 4000 метри стари азбесни цевки.